Хабе, тетенон, хабе, тетенон, не знаеш тетенов кувара, мол. Дай да правиме чари. Тетин, дай две води донеси. На вода си. Шо ми направи магија тога? Шо молите? Ајде ти на вода си. За ме. Шо ми ти? За мене вода море. Да ме вода за мене море, за него ракија. От кога ти испија молитвата, мене ме фати шерот. Јас пијам вода, а види жена ми ми нацрта на картијава патот за дома да си се вратам. Шо ми дека ракија ке пијам? Да, ми зиха со. Ама зошто јас водам? Здравото е предвидено. Тетинов, женив ти ли не? Него слушај се. Брак на, знаеш како вика порано? Секен брак на младите од Тетинот. Жанко. Не од Тетинот море, од внукот Жанко за Тетинот Тети. Од братучерите Славчо и Ванчо со песната доста време Ерген Шетов. А напред да играт дедото Валентин од Моноспитово. Ами нека играт кој сака да го жени ме море, дедото не дото. Ама како е свирина сватбата ние? Нормално ке дека ќе се чудат дека ќе не чуваме. Не може да пакирам сега и свадби мазби, ќе сватујте гле. Слушај сега што ја живот крпиш само... Што да правиме море и кредити догу шо сме. Слушај сега. Тетинов ојде и на доктор енде. И му вика докторов, шо ја работава ве? Му вика докторе дојдов, радосна вест да ви кажа. Шо ја радосната вест, му вика докторов, реши да се женам. Сварно? И доктор, психијатар беше. И му викат, абе ти нормален си, два месеца мој термин чека за ова глупост да ми ја кажеш. Туку дај да го убедиме некако. Види, Тетинов е ремен, невеста само да најме. Абе ние да си ја направиме свадбата, ќе се најме некоја невеста. Значи 50% работата е готова? Готова. За невеста е проблемот? Ам зашива ми. Го ја давам ја жена ми, ама рече, не, ќе сам се одведе се на сега. Половна, не, половна. Па зато. Много е возена, рече, колку толку бар да е со мала километража. Аман барај чар, е, жити све. Дај, дај едно песниче да му опиме за Тетинче о се. Може. Може? Пополшани ке барам кај ми. Абе, баре како било... 73 години имат? Ама шо ја биде јака пензија некој? За 73 заменак имат јака пензија. Имат и пензија и плюс... Нешто стока, мука, ниви и така. Ама и кокошки. Шо збориш, бе? За мене та Тетинов, немој та стара е за Тетинов. Дај едно песниче за Тетинов, па да продолжиме со... Може. Специјално за Тетинов. Напред да игра... Тетинов.